На 9 локации вработените од администрацијата на Карбинската општина заедно со останатите институции, но и локалното население денеска се вклучија во генералка викенд. Се чистат јавни површини, се чистат оние места каде што сметавме дека им е потребна генерална посвета, односно чистење генерално на овие локации. Конкретно сме сконцентрирани во село Крупиште во рамките на оваа акција, значи општинската администрација, училиштето, основното училиште Страшо Пинџур и јавното претпријатие Плачковица семе активни денес на повеќе локации. Помеѓу возрастните, во генералка викенд се вклучија и најмладите од основното училиште Страшо Пинџур. Ние досега бевме вклучени во такви активности со таква содржина, меѓутоа сега излеговме надвор од нашето училиште. Се надевам дека ќе направиме потики кај населението и кај родителите. Мештаните ја поздравија акцијата со надеж, истата почесто да се практикува. Треба, стално треба такви акции. Има тука многу деца. Треба да се чисти, да се косе, да се онаде. Нашето село е живо. Освен денеска, и во престојниот викенд акцијата продолжува. Ние ја организиравме оваа акција денес, затоа што петок и како работен ден, но и викендот ќе има некои активности поврзани со оваа акција.